Општина Дебрца во сопствен музеј ќе ги сместува вредните археолошки наоди и реплики на златните маски од Требеништа, но претходно и јавно ќе ги презентира на едно место сите вредни артефакти пронајдени на археолошките локалитети на територијата на оваа општина, вели градоначалникот Зоран Огачевски. Музеот ќе биде во сега руинираниот задружен дом во селото Требеништа, а неговата адаптација финансиски ќе ја помогнат пристапните фондови на ЕУ. Ние сакаме најнапред дел од овие истражувања да ги несиме во една посебна брошурка, а понатаму да извршиме и детални истражувања, со тоа што во наредниот период акцентот ќе го ставиме пред се на Требенишкото каре, Требенишката некропола, која е светски позната некропола, а многу, многу малку, за жал, се знае кај нас и посебно во општина Дебрца, а оваа година, како што е познато, се навршуваат 100 години Требеништа, односно од годината кога биле пронајдени првите златни маски во 1918 година. Професорот од Филозофскиот факултет, доктор Виктор Лилчик, пак потврдува дека повеќе од стотина значајни археолошки локалитети се детектирани на територијата на Дебрца. Општината е посебна оаза на културни археолошки локалитети кои не се означени и се запоставени, а се од големо цивилизациско значење, посочува доктор Лилчик, кој со тим на археолози работеше на посебен проект за верифицирање на археолошките локалитети во регионот. Тоа е и затоа златните требенишки маски од 1918 година, кои сега се наоѓаат во музеи во Белград и Софија, да се вратат во Дебрца. Се старите градови и тврдини, тоа се всушност културни трезори, врвни културно-археолошки и туристички, нормално, трезори, кои што се на некој начин пристапни и први со својата атрактивност, нели, со остатоците од одбранбените ѕидини, со остатоците на по некој, да речеме, објект внатрешен, што сѐ уште, да речеме, нешто е почнато да се открива, нешто допрва ќе се открива. Значи, да бидат час поскоро внесени во една, да речем, употреба, јавна употреба за туристите. Каменот тежи на местото. Значи, овие златни маски, ја би рекол, ни во Скопје можеби, тука тежат, во Дебрца, знаете. Па ако не може оригинал, па копија да се направи, значи тука да ги гледаат луѓето. Од општина Дебрца засега направиле минимални активности за туристички посети со теренски возила да стигнат до локалитетот Требенишко кале. Направен е пробив на патниот правец од Требенишкото езеро и од селото Горенци. Во иднина се планираат поставување на патокази на останатите локалитети, изградба на сувенирница, како и ангажирање на кустози археолози.